Ви ги представуваме новите Hollywood Pants, панталони со висок струк со посебен материјал кај стомакот, кој ве истенчува и затега за да изгледате многу послабо. Наслагите исчезна и не ми виси ништо од страна. И видете, ми се истакнаа облините. Удобни како хеланки, изгледаат како дизајнерски панталони, а истовремено се моќни обликувачи на вашето тело. Се во едно, ова се неверојатно удобни панталони. Денес ќе зборуваме за тоа колку е тешко да изгледате слабо со обични хеланки и да најдете идеални панталони. Ве стегаат многу, а не нудат никаква потпора. Сега тоа е поинако со Hollywood Pants. Тие имаат моќ како најдобрата облека за затегање. Вие измазнуваат фигурата, ги измазнуваат наслагите и го кријат целулитот. Ова се најуникатните панталони кои досега сум ги видела. Со нив ќе изгледате послабо. Ќе ви го соберат стомакот, ќе ви ги истенчат нозете, а дури и ќе направат да бидете поисправени и затегнати на половината. Hollywood Pants, уникатните панталони кои ќе ви го измазнат стомакот, ќе ви го истенчат струкот, ќе ви го обликуваат целото тело, ќе ви го сокријат целулитот и ќе направат нозете да ви изгледаат послабо и истенчено. Со нив немате набори. Подигнуваат, зацврстуваат и прават компресија. Ова се најспектакуларните панталони досега. И има уште една важна работа. Ви го покрива целиот целулит. Со нив се е на своје место. Сега да ја видиме Аманда. Како и стојат незините сегашни панталони? Ајде да ја видиме Аманда. Таа е убава девојка, но носи погрешни панталони. Веќе забележавме неколку работи. Проблем? Имате панталони со низок струк кои ви го истакнуваат стомакот. Наслаги ви висат од страните и се многу видливи. Линии од долната облека кои се врежуваат на кожата и се гледаат преку панталоните. Вишок сало во делот на струкот. Па, решението е Hollywood Pants. Сега да ја видиме Аманда. Целосна преобразба за неколку минути. Исчезнаа наслагите на стомакот, исчезнаа грдите линии на задникот. И видете го овој изглед со тесен струк и истакнати колкови, кој претходно беше сокриен поради лошиот избор на панталони. Сега се е затегнато и мазно. Се чувствувам како нова личност. Ова е неверојатно. Како што гледате наслагите од стомакот и од струкот целосно исчезнаа. Немам веќе од тие одвратни линии на задникот. Се чувствувам послабо неколку килограми, само со облекување на овие панталони. Гледаме во нешто апсолутно револуционерно. Без разлика дали обично носите модерни дизајнерски панталони или пак не сте задоволни од обичните хеланки. Сега имаме панталони кои се решение за сето ова. Hollywood Pants, најдобрите панталони кои го измазнуваат стомакот, ви ја истанчуваат половината, го обликуваат телото, го кријат целулитот и нозете ви изгледаат подолги и послаби. Ова е нашата волонтерка Меги, подготвена е да ни покаже се што не ѝ се допаѓа. Сега Меги ги носи незините панталони. Ако ја погледнете убаво, ќе видите дека нема никаква подршка. Одиме сега од страна и бидејќи е толку стегната, се прави притисок и наслагите претекуваат на грбот и тука на половината. Може и да ги видите и овие линии од долната облека. Сега може да имате обликувано тело, а истовремено да се чувствувате удобно само со менување на вашите обични панталони. Заменете ги старите панталони со Hollywood Pants. Резултатот е мазен стомак, тесен струк и послаби нозе. Изгледа неверојатно ако се сетите како изгледаше пред неколку минути без никакво обликување. Со Hollywood Pants има заоблување кај задникот, наслагите не висат и изгледа многу подобро. Помага многу во држењето на телото. Дава соодветна подршка само со правилен пар панталони. Зарем не е време и вие да се чувствувате многу поудобно? Нарачајте ги вашите Hollywood Pants. Јас ги имам моите, ти твоите. Моите се на мене. Па што чекате? Сега внимавајте, каде е вашиот струк? Дали е тука или тука? Зарем не посакувате да ги сокриете вишокот наслаги околу половината? Ви ги представуваме Hollywood Pants. Панталони со висок струк, со посебен дел за половината, кој прави да изгледате послабо и обликувано. Тајната е во високиот струк со посебен материјал, кој е дизајниран да ја истанчи половината, да ви го измазни стомакот и да ги сокрие вишокот масни наслаги за само неколку секунди. Овие панталони всушност се криваат над половината. Неверојатни се. Со помош на нивниот дизајн со висок струк, вашите нозе изгледаат подолги и истенчени. Погледнете, ова е истата жена во различни панталони. Hollywood Pants се шиени на малку поинаков начин. Задниот дел на грбот е сечен повисоко од предниот дел, што значи дека буквално ги собира задникот и бутовите. Збогувајте се со наслагите со виснатата кожа околу половината и видливите траги од долната облека. Виснат стомак исчезнува.
Наслаги на грбот? Ги нема. Удобни како хеланки, изгледаат како дизајнерски панталони, а имаат моќна затегање како најцврстите обликувачи. Еластичниот материјал се обликува на вашето тело, папије ќе изгледате одлично, но и ќе се чувствувате удобно. Со оваа неверојатна понуда добивате три пара панталони во различни стилови. Со копчиња, патенти и со светкави кристали. Три различни стилови на панталони за различни пригоди. Достапни се во различни големини од S до 5XL. Нарачајте веднаш и ние ви даваме не еден, не два, туку три пара панталони Hollywood Pants за неверојатна цена од само 2990 денари. Плаќате еден, добивате три, нема зошто да чекате. Нарачајте на 02-30-94-550. Проверете на topshop.com.mk или посетете ги нашите продавници. Ве очекуваме!